Денес со моето дете студент се искарав бидејќи не можев да му дадам пари за автобуска карта за Скопје. Срам и арам на вие ово што му го правите на сопствениот народ. Па уште го вреѓате и го правите глуп и во секоја дадена ситуација ја користите да го понижите, да го омаловажите и што е најважно, односно најстрашно од се, да го излажете. Го лажете дека кузнае каква дипломатска офанзива сте направиле, дека кузнае што сега ќе се случи и ќе се промени во оваа држава, а реалноста е дека сме последната дупка на кавалчето. Иако у 90-тите бевме пред сите, речиси пред сите од регионов. Во подобра позиција бевме сигурно пред Албанија, сигурно пред Косово, па сигурно и пред една Србија која што беше заглавена во три војни. Во подобра позиција и по GDP и по стандард на живеење бевме од Бугарија. Имало и време кога Грција не била дел од Европската Унија, па сме биле и од нив подобри и дојдовме у ситуација да бидеме неважни. Сите патишта кои што некогаш поминувале низ Македонија, сега да го сменат правецот и да поминуваат низ други држави. Алекс. Една Бугарија која што во 90-тите тонеше во сиромаштија, денеска да гради две нуклеарни централи. И све тоа е благодарение на нашите политичари.